Министерството за образование и наука на дневно ниво ја следи состојбата со ковид-19 во училиштата со цел да се заштитат сите наставници и ученици и да се овозможи непречен образовен процес, велат од Министерството за образование на прашањето за актуелната состојба со коронавирусот во училиштата ширум земјава. Оттаму додаваат дека ги следат протоколите за организирање на настава, нагласувајќи дека хибридниот модел на настава дава резултати. Хибридниот модел на настава резултира со помалку од 1% активни случаи на ковид-19 од наставниците и учениците кои се со физичко присуство. За споредба, на крајот на првото полугодие, согласно податоците пристигнати од училиштата, вкупниот број на активни случаеви кои што следат настава со физичко присуство изнесуваше околу 50 ученици и 80 наставници, додека последните податоци на Министерството за образование со датум од 18 март се 81 ученик и 108 наставници активни случаи кои следат настава со физичко присуство, објаснуваат од Министерството за образование, образложувајќи дека секаде каде има позитивни случаи се постапува навремено. Во сите училишта каде има позитивни случаи во рамки на наставата со физичко присуство се постапува навремено, согласно протоколите и алгоритмите, со цел да се спречи ширењето на вирусот и да се заштитат останатите ученици и учесници во образовниот процес, заклучуваат од Министерството за образование и наука.